Што е ова? Тесто. И што прави, Зазе? Една тортичка прави. Една тортичка за кого? За Заза. За Заза. А за братче ќе направиш една? За братче. За братче. Една помалечка. Една помалечка за него. Да не се прејава многу. Buy a cake, buy a cake, baker's man. Bake me a cake as fast as you can. I'll bake you a cake, baby. Roll it and pat it and mark it with a Z. No, put the penny and mark it with a B. A B. Put the penny oven for baby and me. Bravo. Mommy, give me a giant whisk, please. You don't need a giant whisk, Zaza. Give me a small whisk. Што ставивме овде, ајде да кажеме? Овде ставивме брашно, две вакви чаши. Сега што ќе ставиме? Што ќе ставиме? Ќе ставиме, сега ќе ставиме шеќер. Колку лажици? Колку лажици? Колку лажици ќе ставиш ти шеќер? Три. Ајде. Една. Две. Три. Што е тоа? Што е тоа? Покажи. Едно пециво. Едно пециво. Покажи го на мама. Та-да! Ајде, sprinkle, sprinkle, sprinkle тоа пециво. Има ли уште? Чекај, мама, да видам. Sprinkle, sprinkle, sprinkle. Готово. Ова сега е кака. И ова е кака. Може да ги фрлиме. Еве и ова е кака, стави го внатре. Ајде, сега симни се, фрли ги тие две. Полека симнувај се. Еве го, да. Браво. Ајде, полека симни се. И фрли ги во кантата. А мама тука ќе ги измеша пецивото, шеќерот и брашното. Меш, меш, меш. Јас сакам да ги мешам. Ајде и ти да ги мешаш. Земи, мешај ги убаво, ајде. Ајде, меш, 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 меш. Меш, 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 меш. Let's bake a cake now. Ајде пак. Ќе ставиме сега со истата мерка една чаша вино внатре во ова. Пушти ја лажицата, мама. Дај да ја ставиме чашата со вино. Ај, каква боја е ова вино, бе? Каква боичка? Црвена. Полека само да не ни се истури. Како го меша Заза винцето со брашното? Меш, меш. Како му правиш ти, мама? Како му правиш? Меш, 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 меш. Меш, меш, меш. Меш, меш, меш. Да, ќе го направиме едно тестенце. И ќе вртиме мали колачиња од него. Мали, вкусни. Што сакаш? Направиме една голема торта. Ќе заборавивме и пола чаша зејтин. Чекај, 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 чекај. Ајде, врати, мамо, уште малце да стави. Чекај, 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 чекај. Ај. Браво. Ајде, стави ја чашата за миење. Полека. Браво. Ајде сега пак да мешаме. Што ќе направи бебе мајче? Каква тортичка? Многу јакова. Многу ли јакова? И на хартија за печење во плех сучиме вакви мали црвци од мали топчиња од тестото и ги виткаме вака во мали кругчиња. Ете така. Ајде кажи ми ти мене, што ќе прави бебе маче? И што ќе прави со таа торта? Ќе ја ручка? Ќе ручка. Како? Вака, ам, ням, ням, ням. Е, вака спремни, ги ставаме во ревна, малце загреана на околу 180 степени и ги печеме додека не станат кафеавки од долната страна. Затоа што бојата на тестото е лилјакова, многу е тешко да се одреди кога се печени од горната страна. Еве вака изгледаат готовите колачиња. Мене ми излегоа околу 20, бидејќи немав трпение многу ситни да ги правам, а во оригиналниот рецепт вели дека треба 30 до 35 да излезат од една доза. Не се грижете за виното во составот, алкохолот испарува и вкупниот процент на алкохол во целиот состав на колачињата е многу мал, така што доколку деца јадат едно или две, сосема е безбедно. Инаку, тие се вкусни и мекички, сега ќе ви покажам како се ронат кога се свежи, но по 24 часа, доколку ги ставите во кутија или во сад со капак, ќе се стврднат и ќе бидат точно како купечки крцкави бисквити, како чајно пециво, така што доколку одолеете, оставете ги да отстојат еден ден и уживајте со кафенце или со чајче со нив. Поздрав од нас!